Полицијата и обвинителството се уште го истражуваат случајот со градоначалникот на Шуто Ризари од редовите на СДСМ Курто Дудуш, откако во јавноста се објави снимка според која наводно во канцеларијата затвора и физички малтретира друго лице. Сепак МВР не открива дали жртвата, известен Сафет Јашар, бил повикан на разговор или пак разговарале со градоначалникот. Од обвинителството вело дека преку полицијата прибираа докази за да се провери содржината на снимениот материјал. Дудуш, иако најавуваше, не излезе со конкретна реакција во медиумите, освен изјавата дадена за Фокус, дека ќе поднесе пријава против лицето Сафет Јашар и дека снимката била монтирана. Канал 5 денеска ја посети општината во Шуто Ризари. Побаравме средба со градоначалникот Дудуш, но од вработените ни беше кажано дека бил одсутен. И по два дена градоначалникот на Шуто Ризари Курто Дудуш без официјален став за обвинувањата на негов адрес, дека заклучувал и малтретирал човек во неговата канцеларија. Ние ја посетивме денеска општината Шуто Ризари, од каде што ни кажаа дека градоначалникот не бил во општинската зграда. Премиерот Зоран Заев вчера го осуди настанот и ги повика истражните органи да го истражат. Од ВМРО ДПМН и денеска побара одговорност, но и го обвинија министерот Оливер Спасовски за заташкување на случајот. Значи Заев го штити, Спасовски го пази, а Курто Дудуш сите па граѓани. Затоа премиерот Заев молчи, а Спасовски купува време. Според информациите кои излегува во медиумите, лицето кое било отепано и измачувано во градоначалничкиот кабинет пријавило во полициска станица Чаир на 1. мај 2019 година, за еден ден потоа, веројатно под притисок, оваа пријава да се претвори во обична поплака. Првично порталот Лидер објави 2-минутна аудио снимка, а по реакцијата на градоначалникот објави нова од 18 минути, на која што се слуша викање и тепање.